Охридскиот народен театар го поставува на сцена неповторливиот антологиски текст на Ристо Крле „Парите се отепувачка“. Претставата претставува национално богатство, а темата за печалбарството е актуелна, бидејќи скоро секоја фамилија има барем еден член кој што заминал некаде во белиот свет во потрага по подобар и посреќен живот. „Парите се отепувачка“ ќе ја видите во една форма во која буди сериозни емоции, сериозни вредности, човекови вредности и дава многу убава порака. Е продукт реално на театарот, ама претставува една сериозна вистинска вредност во однос на заштита на едно живо национално благо, кое ние некогаш сме сакале дури тенденциозно да не го профилираме, но напротив, ево, ние се потрудивме сериозно да истакнеме едно наше дело, македонско дело, важно дело, на начин кој соодветствува со современиот свет. Режисерот Андреј Цветановски истакна дека ова е веќе петта премиера и дека во ниеден друг театар немал повеќе премиери. Се обидовме да направиме, според мене, една античка трагедија на македонски начин. И она што е, мислам, главното прашање, според мене, во претставата, која е жртвата на човекот што оди на печалба и која е жртвата на семејството што го чека печалбарот. Мислам дека во таа теза, во тие прашања се обидовме да направиме претстава која што мислам дека е емотивна, полна, и дека има одлични актерски остварувања и се надевам дека публиката ќе ужива во тоа. Народниот театар од Охрид во петок на матичната сцена во Центарот за култура „Григор Прличев“ премиерно ќе ја изведе претставата „Парите се отепувачка“, битово социјална драма со мотиви од печалбарскиот живот. Нина Ритоновска, Сител телевизија.